Доцна синоќа делегатите на гостиварскиот огранок на ДУИ повторно му ја искажаа довербата на досегашниот претседател. На петото собрание имаше само еден кандидат. Со 112 гласови за, пет неважечки ливчиња и тројца делегати кои не гласаа, по четврти пат беше реизбран Невзат Бејта. Заедно со сите наши активисти да го реализираме програмата што го имаме ветено на нашите граѓани и тоа што го реков и во избирачкото собрание, ние ги поддржуваме сите наши граѓани што прават добри работи во интерес на нашето општество. Нема да поддржуваме ни еден активист, ни еден граѓанин што ќе прави штета на нашето општество. И така ние ќе доприносиме нашето општество во нашиот град да оди напред. На собранието се бираа и 16-те членови на претседателството. За претседател на Младинскиот форум е избран Висар Рустеми, а Анифе Сефулај Реџепи ќе биде претседател на Женскиот форум. Свое излагање имаше и претседателот на партијата Али Ахмети, кој нагласи дека за овие 12 години сите биле против ДУИ, но им порача дека ДУИ е цврста коцка која не може да се проголта.